пред короната и помладите и повозрастните излегувавме, се собиравме, правевме дружби, но најнаш откако се појави короната се случи еден бум не само во светот, туку и во нашата држава. Сите не изолира, не затворија, бевме приморени да седиме дома. Но со пронаѓањето на вакцината работите се сменија со тоа што луѓето се охрабрува и се вакцинираат. Најпрво ние младите ги потикнувавме постарите луѓе да се вакцинираат, поради тоа што нели тие се повозрасни и можат да имаат посериозни и покритични последици од короната, за разлика од нас младите, каде што можат многу полесно да ја пребрнат короната. Па затоа ги охрабрувам сите да се вакцинираат и да ги примаат бустер дозите за континуирана заштита. Зборувајте им на родителите, на повозрасните, сите до кои што можете да допрете. Објаснете им дека вакцините се безбедни и се најдобар начин за заштита од посериозни последици од COVID-19.